12 ноември е 316-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 49 дена. 1916 година починал Персивал Лоуел, американски астроном. Бил поборник на теоријата дека интелигентните жители на планетата Марс, која пропаѓала, конструирале систем за наводнување низ целата планета, но оваа теорија денес е напуштена. Неговата претпоставка за постоење планета зад Нептун била потврдена со откривањето на Плутон во 1930 година. 1933 година, Хитлеровата Националсоцијалистичка работничка партија доби мнозинство во парламентот и дојде на власт во Германија. Тогаш настана најмрачното движење во поновата историја на светот, нацизмот, кој доведе до Втората светска војна. Нацизмот беше доктрина која на човештвото му навести истребување на народот во походот за големо германски простор. 1941 година, советските вооружени сили го запреа на доаѓањето на нацистичките сили кон Москва. 1973 година почина Иван Точко, македонски раскажувач, новинар и драмски писател, еден од основачите на Друштвото на писателите на Македонија. Литературната активност ја започнал во 1933 година со неговиот прв расказ „Нашиот поет“. Загинал во сообраќајна несреќа, прегазен од автомобил по излегувањето од автобус. 1974 година е роден Алесандро Бирандели, поранешен италијански фудбалер. Во текот на својата кариера има настапувано за фудбалскиот клуб Емполи, Јувентус и Пиза. 1992 година во Берлин започна судењето на поранешниот претседател на Источна Германија Ерих Хонекер. На најспектакуларниот судски процес во Германија, Хонекер одговараше за убиство на 12 бегалци. На клупата на обвинетите се најдоа и шест поранешни членови на Министерството за национална одбрана. 2001 година, тројца припадници на специјалната единица на македонската полиција Лавови загинаа, а повеќемина беа ранети во близина на тетовското село Требош.